По дезинформациите во јавноста објавени од страна на одредени медиуми за наводна заболеност на дел од администрацијата во општина Жешиново Облешево, со реакција во името на сите други се јави Катерина Постолова. Таа во телефонски разговор ни соопшти дека сите 19 вработени се во 14-дневна самоизолација и засега немаат никакви симптоми на вирусот, што значи дека се чувствуваат добро. Дел од вработените самоиницијативно побарале да бидат тестирани на ковид-19 и очекуваат деновиве да бидат повикани од надлежните здравствени институции. До сега, кој од вработените нема појавено симптоми за болест, натака ќе се следи ситуацијата, а од вработените најавија дека самоиницијативно ќе направат тестови за да утврдат дали некој е заразен или не, а се до тогаш да не се шират дезинформации дека има заразени меѓу вработените. Објавените информации во медиумите биле на база на објавениот статус на Фејсбук од страна на наводно матичната докторка Јасмина Ајтовска, која има приватна здравствена установа во Чешиново, која практично ги повикала сите лица кои имале контакт со веќе заболените да се самоизолираат. Градоначалникот Горанче Крсте во телефонски разговор денеска ни информираше дека оваа докторка не му е матична. Истовремено ја информираше јавноста дека неговите два сина веќе имаат направено тест од ковид-19, при што резултатите биле негативни. Инаку, општина Чешиново Облешево од завчера е затворена, односно не работи ниту една служба, а дел од итните надлежности ги преземаат службите во општина Кочани, што значи дека оние граѓани што имаат неодложни потреби ќе бидат услужени.